Со 100.000 американски долари ќе се регулира река Осојница кај виничкото село Јакимово. Станува збор за проект кој е финансиран од УСАИД и локалната самоуправа на Виница, а е во склоп на општинските стратегии за климатски промени. Техничката документација е подготвена, а регулацијата на реката е предвидена во три фази. Во рамките на овој проект ние заедно со општина Виница може да започнеме само со финансирање на првата фаза од проектот, а тоа е заштита на мостот и коритото возводно, значи пред мостот, чистење на коритото од можни потенцијални наноси нагоре и стабилизирање на речното корито пред мостот. Со проектот се опфатени заштитни мерки со кои ќе се стабилизира речното корито, а ќе се овозможи и целосна заштита на мостот. Самата регулација, самото техничко решение е стандардно за ваков тип на заштитни мерки. Се работи за неколку каскадни прагови, за заштитна облога од ревен камен во околината на мостот, значи, и покрај заштитата се предвидува уште и изградба на зафатна градба за води за наводнување, значи, на земјоделските површини. По завршување на овие градежни активности следува втората фаза од проектот која предвидува санација на мостот на река Осојница. Само за првиот дел од работата УСАИД дава 80.000 долари, додека општината од сопствениот буџет за ова ќе одвои 20.000 долари.